по две ноќи и три дена. Дали можеби се каете за тоа што го направивте во средата? Воопшто не се каам. Најчестиот коментар по вашата пресконференција е: „Ова го прави само затоа што веќе нема да биде дел од владата. Зошто молчеше додека беше министер?“ Јас воопшто не молчев и додека бев во владата. Не бев толку отворен, затоа што битката ја водев внатре. Од јавните настапи на шефот на дипломатијата Бујар Османи, да речеме, јас не сум нашол до сега елемент на кој што можам да му забележувам. Мојата проценка се темели на лично сведоштво на искажани ставови. И во рамките на внатрешната координација, а и на информации што ги добивам од министри и амбасадори на земјите членки на Европската Унија. И од таму ми е мене елементите и оценката. Настапите во јавност се една работа. Тоа што се случува зад сцената е друга работа.